Срнчето Петре, родено пред 10 дена, ја има судбината на денот на неговото раѓање да ја изгуби мајката, која ја застрелале ловџи. Брачен пар од Кавадарци го нашле срнчето и се јавиле кај Војо. Позитивен човек кој изгрижува животни додека се мали. Со звукот на автомобилите во Малскиот парк во Скопје, приказната за Петре и Дивината, ја раскажа Војо. Срнчето во неговите приградки го доби својот појадок. Се работи за мајка која е убиена, нели легално, може би, или нелегално, не знаеме, но легално е да одстрелаш срна во државата. Ето ловџијата, вели, не знаев дека имала бебе и сега што понатаму со малечкото, нели? Тоа е една приказна која може би со години се провлекува. Ние низ годините одгледавме мали волчиња, срнички, мечиња, орли, имавме отруени штркови, паднати од гнездо. Значи, многу приказни поврзани со дивите животни, кои што за жал мораше да завршат во урбана средина и мораше некако да бидат згрижени од луѓе, нели, за да може да асистираме во тоа да, нели, сепак тие преживеат, бидејќи оставени сами на себе кога се бебиња во прашање, сигурно дека нема да ни преживеат. За Војо, свиста за згрижувањето на животни се променила во позитивна насока, но се уште треба посебни места за нивно одгледување за да поразнат и да можат животот да го продолжат сами. Поменете, тоа треба да биде едно прибежиште кое што е во близина на урбана средина, нели, за да повторно биде со еден едукативен аспект, нели, да може луѓето да појдат, да видат, може би студенти по биологија и ветерина да имаат пракса тамо, но да биде прибежиште во кое што ќе се, нели, прифаќаат. Петра останува некое време кај Војо. Животот ќе му продолжи во парк, каде се чуваат срни и кози. Војо со приказната се надева дека ќе ја промени свеста и кај ловџиите, и кај институциите, со верба дека идните приказни за животните нема да бидат за нивното истребување.